Првото прашање се однесува на информацијата за која МВР вели дека се истражува. 39 полицајци, се работи за огромна бројка, кои не постапувале, не работеле во случајот со младата Ивана и незината ќерка. Знаете дека Ивана се самоуби и ќерката ја однесе во смрт. Моето прашање е што се случува со полицијата во Македонија? Ако кажам никој не знае, може ќе звучи несериозно од моја страна, но после моето заминување во пензија, јас и понатака ги следам состојбите во полицијата, бидејќи во самата рамка на Конфедерацијата имаме синдикат, кој е самостоен синдикат на полицијата. Ова е сериозно прашање вие кој го поставувате, а е за широката народна маса, односно за сите граѓани на државата. Што се случува ако има ваква бројка на обвинети, условно кажано, а не докажано од страна на ниедна официјална институција? Констатирано е врз основа на некакви извештаи во рамките на Министерството за внатрешни работи, меѓутоа факт е дека една возрастна особа, мајка, е надвор од овој свет, со незе го зема и незиното дете. Факт е дека се поголеми бројки на смртни случаи имаме во полицијата, односно во рамките на полицијата се регистрирани, меѓутоа се смртни случаи кои народот и сите граѓани ги гледаат како смртни случаи во рамките на целата држава. Според она што јас го имам како сознание и информација, не е баш така. Може да се случи да биде и поголем бројот на оваа бројка од 39, како што кажа и официјално излегува МВР со внатрешна контрола дека тие направиле некаква истрага и направен е пропуск. Секако, мислам, ингеренцијата на внатрешната контрола и на самите внатре полициски структури има таква основа да од почеток до последниот вработен во полицијата кој може да биде условно кажано обвинет, меѓутоа дали тоа ќе биде така или не знаеме, меѓутоа во интерес на целата истрага ние сега само едноставно го одмоткуваме клопчето, но факт е дека во Министерството за внатрешни работи се случуваат крупни нешта, се случуваат практично работи за кои и самиот министер за внатрешни работи ќе треба многу сериозно да поразмисли во однос на кој се му е поставен во рамките на полицијата како раководен кадар во моментов. Не е само да политички се излегува и да се кажуваат работите дека се движат на подобро работите, 2 години се движат работите на подобро, меѓутоа ние подобрување немаме. Граѓаните ова го чувствуваат, го гледаат и се во паника со страв, едноставно стануваат и легнуваат, бидејќи граѓаните се тие кои на крајот на краиштата се кажуваат, ако случајно во рамките на полицијата има 39 мина кои не си ја работеле работата, знаеле што се случува и на крајот дошло до вакво нешто. Значи ние овдека мора сериозно да го прашаме министерот за внатрешни работи дали навистина знае кој се му е поставено одредено раководно место, а впрочем претпоставам дека и дел од прашањата понатака ќе бидат врзани со систематизацијата која буквално ја слушнав, а ја знаев многу поодамна, кој се е вклучен во процесот на чешлање на таа систематизација за да може да се тргнат одредени, можеби да кажеме, и без разлика дали се тие вакви кадри или онакви, ама ако знаеме дека одредени политички структури и партии се прелеваат од една структура во друга структура, од еден назив во друг, пак на крајот на краиштата, на прашањето, мојот одговор е краток и јасен. Ние не знаеме во моментов кој од луѓето се лица кои навистина се сериозно офатени во овие 39, не може да се случи обичниот полицаец кој можеби направил писмен извештај, знаел што се случува, дал таму кај што треба, меѓутоа тука неговата ингеренција завршила. Што се случува со тие раководни лица кои се поставени буквално од ова раководство, а имале основа и обврска и законска ингеренција да ја водат постапката и да водат, да речеме, ако ништо повеќе и до крај во однос на одредени прашања, а не сега да се случи да лицето, таткото, родителот, односно
прво обвинетиот за се ова, да биде практично, условно кажете, во притвор, а ја неаме особата, а имаме голем страв кај граѓаните. Добро, дали ова може да се разбере дека таткото, заради тоа што таткото на обвинетиот е полицаец, може ли да се разбере, да се свати дека практично играло и тоа улога? Дали имате некакви сознанија, моето прашање? Одговорот одма лежи во самото ваше прашање. Ако народот знае дека октоподот кој од 91 година го спомнуваат одредени политички структури, едноставно продолжил да оди и во една политичка гарнитура, во втора политичка гарнитура, во трета и така натака. Значи, пипците на ваквите врски и линии, слободно може да се каже дека секој граѓанин се сомнева, а секој сомнеш и секој сомневање практично води и до крајниот одговор дека се е можно. Ние немаме право да кажеме дека е тоа така, меѓутоа кога веќе имаме сознание дека родителот на Имате сознание? Јас немам сознание, меѓутоа факт Такви имаше информации. Да, се сложува. Тоа се шпекулации кои не се потврдени. Не можам да кажам дека шпекулациите се потврдени или не, меѓутоа штом има такво нешто, може да се случи да секој граѓанин се сомнеа. Меѓутоа, власта е таа, дали правосудната или МВР, било како, извршната, законодавната власта која ја води државата, мора преку институции кои се официјални да излезе и да го пренесе одговорот онака како што е. Шпекулациите се тие да едноставно го обвинуваат родителот на првообвинетиот, тоа не е така и да се затвори као прашање. Се дека вакво нешто не се случи, ние може само да слушаме и практично власта овозможува да граѓаните си погаѓаат, односно си ја вртат водата на страната на која тие сакаат. Пак е посочам дека овдека едноставно мора да се стави точка со самото тоа што ќе се потврди од страна на одредени официјални државни институции, зборувам официјални. Ние не сме институција као синдикат, односно као во изминатиот период сум избран за претседател на Интернационалната политичка организација за безбедност, што за мене представува сериозна обврска да не смеам да играм лево или десно во делот на одредени безбедносни информации и податоци, бидејќи работата е многу сериозна, не можам да се појавам наредните 10 дена ќе треба и сум поканет на една таква меѓународна, да речеме, отворена трибина во Србија, кај што ќе имаме романци, унгарци и така натака земји од регионот, кај што како би ги гледал или би ме гледале луѓето ако шпекулирам со одредени податоци. Државата мора официјално преку нивните официјални институции да излезе и да ја потврди или да ја отфрли информацијата која едноставно кружи меѓу граѓаните. И кај вас медиумите, односно и кај секој поединец кој ја следи состојбата во делот на ова прашање. Проблемот што институциите не се транспарентни. За жал. Да. Не се транспарентни, си ги држат информациите, најверојатно ако случајно ги држат под тепих за затворени врати, а сето тоа дополнително прави нервоза кај самите граѓани, дополнително дава чувство на сигурност. Чувство на несигурност, апсолутно. Да. Кажете ми околу раководните кадри во МВР, за кои велите дека министерот Ошковски треба да ги провери. Кои се вашите сознанија? Дали има луѓе кои се партиски војници, припадници или има професионални кадри како раководни, но и раководните и пониските полициски службеници? Со посебна чест као особа према вас као новинар ќе ве коригирам. Не треба. Мора, да. Тоа му е обврска. Ако е министер седнал на жешката фотеља, на најжешката фотеља во оваа држава, покрај премиерската, значи тој е обврзан, задолжен, значи дадени му се на располагање комплетно ингеренциите од страна на законот, и законот му кажа и уставот дека тој као прв човек со значка 001 во министерството во овој момент не сме да си дозволи било кој да кажува на начин на кој
некој слушнал, разбрал, комшијата или комшиката ми пренесе, а тој едноставно да си седи мирен, а да нема покрај себе луѓе, а кадри има јас. Бидејќи јас не така далеку, пред 2 години заминав од Министерството за внатрешни работи, меѓутоа пак ќе напоменам тоа што го следам и што го слушам, не цветаат рози, не е така добро како што поединци тоа сака да го истакнат, за жал, но за жал ќе морам да кажам дека овој синдикат кој е во рамките на Конфедерацијата, позади кој немам некоја посебна ингеренција, кој не е така голем синдикат како синдикатот кој го градев со години и да речеме заштитата на правото на работникот во моментот во полицијата е на можеби најниско ниво 91 година до денеска. На најниско зборувам бидејќи заштитата на правото на работникот се гради на маса за работникот, а не да се случи да одредени поединци, не сакам да именувам, да едноставно заради сопствени работни позиции, заради сопствени желби, потреби на личен план, да ги водат синдикатите таму кај што практично ги водат и во моментов таа заштита на правото на работникот и таа и на крајот на краиштата она што се вика учество, односно удел на синдикатите во начинот на работа на одредени комисии во рамките на Министерството, особено во делот токму на она што се вика кадровска политика, односно начинот на распишување на огласи во рамките на Министерството, огласи кои се интерни и се однесуваат префолување од едно работно место на некое друго работно место по основна потреба распишана преку оглас, внатрешен оглас, а самите работници, знаејќи дока име капацитетот да водат одредени сектори или оделенија во зависност за што се распишува работното место, па дури најобично работно место. Не може некој што не познава проблематиката, не знам, од техниката или од компјутерите, а да биде особа кој ќе води проблематиката IT сектор во рамките на, не знам, следење на одредени прашања во рамките на Министерството, или пак ова што сега се случува, не познава проблематиката за водење на прашањата околу конкретно инцидентите кои се случувале, семено насилство и така натака во рамките на секторот за внатрешни работи, а имаме особи кои се задолжени на такви работни места во рамките на Министерството и да се случи да една особа буквално си го одземе животот, а со неа го понесе и сопственото дете. Така да синдикатите во моментов во рамките на Министерството за внатрешни работи се заспани убавици, можам комотно да кажам. Ги нема тие протести као што јас дека го водев синдикатот кој го градев неколку години и тоа сериозно настапувајќи, зашто поединци дури одат и до таму обвинувајќи ме дека сум го водел паралелно со министерот тогашен Оливер и сме биле едноставно во корелација, односно сме се договарале кој што да прави. Не е точно. Еве и сега нека се договарат. Ако се договарат дека излезат на улица и нека кажат реалната вистина и состојбата на вработените во полицијата, а не да се случи. Само ќе ви пренесам, може би ексклузивно ова што ќе ви го кажам медиумски. Повеќе од 100 вработени во Министерството за внатрешни работи шетат панталони и сутњи. Што сакам да речам? Од командири на полициски станици, кај што биле командири до пред неколку месеци или неколку години, едноставно со наредба за вршење на должност заради потребите на служба во Министерството се повлечени од позиции командири или од позиции началници, самостојни инспектори по разноразни области во рамките на Министерството и се дадени во полициски станици, обични полицајци со 2-3 години стаж, да одредени лица со 20 или 25 години стаж им бидат практично ментори. Можете да замислите некој со 2-3 години стаж, кој апсолутно се уште не е во делот на неговите ингеренции докрај запознат што треба да прави, да му е ментор на некој со 20, 25 или не знам и повеќе години стаж
за едноставно се прикрие начинот на функционирање на Министерството за внатрешни работи во делот на работата, па дури и до таму оди кај што полициски станици се испразнети со командири, односно не се веќе полициски станици, бидејќи командирите долг временски период се надвор од станиците, нема покритие со командир, има замачкување на очи со помошници командири, односно веде командири кои едноставно ја нема таа ингеренција како што има и со согласност на описот и пописот на работното место командир, така да ова е сериозна работа што во моментов се случува, така да и затоа се случуваат вакви работи со месеци, со години наназад и само се случува континуирано разградување на безбедносниот систем, за жал. И сега јас, ако дозволите во продолжение на самото прашање, кое е толку комплексно да морам да и пренесам да едноставно тоа што министерот го најавува со реконструкција на раководните кадри, 30-35% од раководните кадри ќе бидат практично згастати со нивните работни места. За мене финансиски можеби да, ќе има бенефит Министерството и државата, меѓутоа тој бенефит нема да го осетат и да го почувствуваат граѓаните. Зошто? Затоа што сите се лабави. Во рамки на безбедност и стабилност на државата нема да го почувствуваат граѓаните. Да, баш така, нема да го почувствуваат. Уствари го чувствуваат горчливо на собствен грб се она што се случува во државата, заради тоа што столбот за оваа држава во делот на безбедноста, таа јавна безбедност. Јавна, зборувам затоа што и бирото за јавна безбедност, биро во чиј сектор, односно во чиј директорат се појавуваат такви работни места кои се задолжени за јавната безбедност на граѓаните, толку разнишан и тој столб, ако кажам дека можеби лошо ќе звучи, е толку нестабилен да можеби и до темеле разрушен и само темелот му стои, можеби грубо звучи, меѓутоа е така. Гледајќи по одредени социјални мрежи, односно гледајќи по сите медиуми, да, ако дневно се случуваат одредени пропусти и проблеми, односно смртни случаи настанати од неразјаснети околности и така натака, имаме еден ден па дури по 2 смртни случаи или самоубиства. Тоа за мене говори дека... И убиства. И убиства. Зборам и убиства. За мене тоа е основа за сите не добиваме одговор зошто се случиле, како се случиле. Па тие што се задолжени, тие што седат по одредени министерски позиции, конкретно е министерот за внатрешни работи, мора за ова се свикува Совет на безбедност. Советот за безбедност од страна на од страна на претседателката на државата хитно треба да го свика, а не да го свика Советот за безбедност заради тоа што Америка и Израел. Тоа е вистинска причина. Вистинска причина, но и безбедноста на државата. Не може тие да решат ништо на глобално ниво, кога не може да го решат прашањето и проблемот на јавната безбедност на граѓаните, тие ќе го решат дали има основа да поддржиме некој или не. За мене како особа што и се третирам за една од особите кои можеби да кажам и слободно сум. Јас знам премногу генерали кои од живите генерали со тек на времето на моето функционирање од 91 во армијата па во полицијата, кои имаме и комуникација и разговараме во делот на прашањата за безбедноста на граѓаните, како и што експертите од безбедноста во полицијата, ние констатираме дека ова состојба е најниско ниво од 91 па наваму. Кажете ми околу Кочани и промената на обвинителката за која семејствата на жртвите, на младите жртви на корупцијата која убива се револтирани, бараат да се врати обвинителката, а таа работи, води предмети кои се однесуваат на полициски службеници. И тука се сомнежите дека ќе се прикријат, велам сомнежи, но дека ќе се прикријат многу злосторства, неработење, непостапување на полициски службеници. Тоа се стравувањата. Па видете, ние имаме година дена од настаните во Кочани. Ние освен оваа промена на обвинителката, што имаме ние промени? Дали имаме нешто,
Мислам, вие ме прашувате, ама јас па јавноста ја информирам со контрапрашање. Што е постигнато и каков напредок е постигнат во делот, знаете, истраги и така натака, нови моменти, не знам, дури имаме и локални избори кај што се смени само градоначалникот, исто, од истата превенција, политичка превенција, беше една особа, дојде пак нова особа, не постои нешто за кое можам јавно да кажам и да пренесам, освен оваа промена за која само ствара дополнителен гнев кај родителите кои ги изгубија чедата, не постои нешто ново. Па у крајен случај, тој што ја поставува обвинителката, односно целиот систем, почнувајќи од председател на држава, премиер на држава и ресорни министерства кои се задолжени, па и собранието. Значи, целиот систем во оваа држава, кој е во делот на поставување и разрешување, па зарем не се прашува, чекајте да... Тоа е сега новиот обвинител. Тоа е тој што ги разрешува обвинителите. Да, меѓутоа тој е поставен врз основа на партиски основи и партијата која е во моментов таа што власта е таа која го апсолутно за тоа изборува. Така е, меѓутоа зарем обвинителот немаше можност да го слушне сето ова, ја што го зборувам, сето тоа што го зборуваат граѓаните, односно родителите што ги изгубиле чедата. Јас сум небитен. Да. Еве, ги слушаме граѓаните, ги слушаме луѓето кои имаат дослух, секојдневно се по судници, секојдневно се со адвокати, ги гледаат нивните практично луѓе кои апсолутно се врзани со целиот случај. Нивните адвокати ги известуваат докај се доречеме со одредени постапки во делот на истрагата. Значи, сето тоа било и потребно да го има како основа новиот државен јавен обвинител, за да го има дали за или не да ја смени обвинителката. Зошто ја сменил? Он треба да каже. И тоа полициските службеници се нејзини предмети. Тоа е проблемот. Така да, тоа е и причината зашто и најмногу реагираат семејствата. И тоа е причина за која треба јавно да одговори, пример, и обвинителот, без разлика што е јавен обвинител. Не, таа не за неј е продолжен мандатот, тоа е официјалното објаснување. Има нов обвинител, но задолжен, но сомнежите постојат и продолжуваат. За жал. Да, и дошол моментот и периодот. А немаме морална оставки од морална причина. Немаме. Односно, може би некој сакал, меѓутоа на маса кажал не смееш да даваш јавна оставка од морални причини, затоа што ќе повлечеш многумина со нас. Што е јавна работа и затоа јавно говорам. И може би сите тие што ме гледаат и ме следат, не ме сакат, меѓутоа ме почитуваат, затоа што јавно зборувам тоа што се случува на терен и за жал многумина и кажале, штета е што не си на некои повисоки позиции со кои можеби ќе се решат прашањето. Јас па викам, среќа е што не сум, заради тоа што ако сум, ќе може и да се случуваат многу нешта кои не барам ни позиција, ни фотеја, ни така натака. Јас, мојот интегритет кој сум го градел со години, ми е доволно да сите објективи од сите медиуми, а особено вашата, која имам исклучително добра комуникација и место кај што имам можност и право сето тоа што е вистина и сето тоа што е од безбедносен аспект е можност да го пренесам и да алармирате. Да алармирам, секако. Добро, благодарам за овој разговор. Секако и од моја страна благодарност, отворен сум за секако вид на соработка и комуникација на темошниот период. Ти благодарам.